Согласно Законот за пензиско и инвалидско осигурување, не се исплаќа парична помош при смрт на пензионер. Фондот на пензиското и на инвалидското осигурување на Северна Македонија исплаќа средства за покривање на погребните трошоци само доколку пензионерот, додека бил жив, дал согласност и му била правена задршка во солидарниот фонд. Но доколку сте сопруга на починат пензионер, вие секако имате право да поднесете барање за семејна пензија, доколку не сте во редовен работен однос или пак не користите ваша лична пензија. Доколку користите ваша лична пензија, во тој случај можете од фондот да побарате да се направи пресметка која пензија за вас би била поповолна, дали вашата лична или онаа на починатиот сопруг.